Ви благодарам на сите што присуствувате на оваа промотивна пресконференција која е наменета на промоција на следниот нов проект кој е ново ниво во работата на Реал Мадрид фондацијата во Македонија, а кој подразбира соработка со три клуба од нашата држава, еден прволигашки и два второлигашки клуба. Се разбира дека многу повеќе за деталите за тоа што подразбира овој проект ќе зборува представникот на лиценцираниот представник во Македонија на Реал Мадрид фондацијата, господинот Владко Тодев од Евроспорт Арена. Повод за денешната пресконференција, како што кажа Кате, е фудбалски проект во организација на Реал Мадрид фондација и Евроспорт Арена, кој се реализира во Македонија. Дозволете ми на почеток да го поздравам присуството на представниците од фудбалските клубови Работнички, Кидго и Тиквеш, господин Ненад Монев, господин Кирил Гогов, господин Трајче Димитриев, како и представниците од ИУТЕ Кредит и Ресурсен Центар, господин Михаил Андоновски и Александар Мазнев. По незаборавните доживување со Реал Мадрид Фондейшн Кампус Експериенс во Скопје и во Охрид, честни е што имаме можност да одиме едно скалило погоре и во Македонија да реализираме следен проект, нов проект именува Реал Мадрид Фондейшн Клиник. Лиценцираниот партнер Евроспорт Арена, програмата на Реал Мадрид Фондација Клиник ја реализира исклучиво соработка со фудбалски клубови и школи во Република Македонија. Со особена чест и задоволство ја објавувам соработката на камповите клиник со фудбалските клубови Работнички, Кидго и Тиквеш, кои ќе се реализира истовремено од 17 до 21 јуни 2019 година во Скопје, Штип и Кавадарци. Според принципите на Реал Мадрид фондација Клиник, младите фудбалери од македонските клубови и школи ќе добијат фантастична можност да ги подобрат фудбалските вештини, да уживаат во уникатен пристап за обука и спортски вредности за вистинско фудбалско искуство, додека тренерите од фудбалските клубови Работнички, Кидго и Тиквеш, кои ќе бидат вклучени на кампот, ќе работат според уникатниот пристап и методите за обука на Реал Мадрид Фондейшн Клиник, кои се креирани од младинската академија на најтроферниот клуб во светот Реал Мадрид. Карактеристики на кампот. Тренинг сесиите се меѓу најиновативните во светот. Можност за учество на кампот за момчиња и девојчиња кои имаат љубов кон фудбалот и се на возраст од 7 до 17 години, истите ќе се одржуваат од понеделник до петок од 9 до 14 часот. Петдневните тренинзи се креирани од младинската академија на Реал Мадрид. Нашата професионална екипа на квалификувани тренери ќе бидат предизвик и ќе ги охрабрат сите учесници и користат најновите методи на обука. Тренинзите исто така се фокусирани на подобрување на личната техника, тактичкото однесување на теренот, завршување на целта и когнитивните способности, што подразбира брзина на действување. Обуката во фудбалскиот камп ќе им овозможи на играчите да тренираат како професионални фудбалери и да ги научат најдобрите спортски вредности и да ги развиваат своите вештини. Новитет на кампот Клиник е што фондацијата Реал Мадрид и Евроспорт Арена лиценцираниот партнер ќе им овозможат патување во Мадрид на секој камп во секој град по еден до двајца учесници да заминат една недела во Мадрид на тренинг комплексот Валдебебас, каде ќе добијат едно вистинско доживување. Исто така, фудбалерите кои ќе бидат дел од кампот Клиник ќе добијат спортска опрема од официјалниот партнер Реал Мадрид фондација, која се состои од дрес, шортс и штуцна. Исто така, новитет за овие кампови е можноста за учество и отплата до 10 рати преку нашиот партнер ИУТЕ Кредит. Освен, исто така сакам да изјавам, освен проектот Клиник кој ќе се реализира со фудбалските клубови Работнички, Кидго и Тиквеш, кој ќе се реализира во месец јуни, исто така ќе се реализира и добро познатиот наш камп што го имаме организирано во Скопје и во Охрид, Кампус Експериенс, овој пат во Маврово од 17 до 21 јули. Веќе е отворено регистрацијата и сите заинтересирани веќе може да се пријават на вебсајтот на Campus Experience rmf.com и sportarena.mk. Исто така сакам да ја најавам и соработката со Ресурсен Центар, каде што ќе овозможиме ние како лиценциран партнер на Реал Мадрид фондација учество на дечиња на сите кампови во Република Македонија.
Во име на Реал Мадрид фондација и во моје лично име им се заблагодарувам на сите медиуми, инволвирани поединци, институции и деловни субјекти за укажаната доверба и поддршка во реализација на кампот. Благодарам зголема до ЈУТ Кредит, Кожувчанка, Хотел Гогов, Еден ТВ, Екипа, Мах Футбол, Графички дизайн, Лонгуров, Алпско, Неуромедика и Триглав Осигурување. За крај на моето обраќање, искрено, заедно со Реал Мадрид, фондација посакуваме овој проект да биде дополнителен импулс и мотивација за развој на фудбалот, за промовирање на позитивните вредности во нашето општество за социјално и општествено вклучување. Пред се чест и задоволство ни е на сите во клубот што остваривме една ваква соработка со Реал Мадрид фондацијата. Ниту да бидам искрен, ниту минута не размислувавме дали да прифатиме она што ни беше понудено во ситуацијава затоа што се работи за немладите, нешто што фудбалскиот клуб Работнички е двигател во секојдневната работа на клубот, работата младинската школа и работата со младите категории. Така да сметаме дека тука се најдовме со вредностите заедно со Реал Мадрид фондација и она што сакаме во иднина да го правиме. Сметаме дека заеднички можеме да постигнеме многу и да допринесеме за развој на младинскиот фудбал во Македонија преку ваква организација на кампови и да не речам едукација, школување не само на деца, него и тренери кои што ќе бидат активно вклучени од клубовите. Така да едноставно наша чест и задоволство и сметам дека ова ќе го одработиме на едно високо ниво како што е Реал Мадрид во светот. Добар ден на сите. Чест и задоволство е што нашиот клуб е дел од овој проект. Мислам дека со оваа соработка што ја направивме со Реал Мадрид дека ќе го качиме нашиот фудбал на едно повисоко ниво и можноста за сите млади деца кои тренираат ево во овој дел на Македонија, во источниот дел, ќе биде голема можност да ги стекнат тие знаење како и на младите дечиња, така и тренерите кои ќе бидат вклучени во овој проект. Мислам дека чест и задоволство е нашиот клуб да биде дел од оваа организација и се надевам дека овој проект ќе помине доста успешно. Ви благодарам на укажаната доверба. Еве, како представник на фудбалскиот клуб Тиквеш, имаме големо задоволство да бидеме партнери на Реал Мадрид Кампус Експириенс и да учествуваме на овој камп кој што ќе содржи големи содржини и големи можност за децата од град Кавадарци и по широката околија. Значи, чест ни е и задоволство што нашиот клуб ја добива можност да го организира овој камп и ќе смогнеме најголеми сили и можности сета енергија да ја насочиме кон остварување на целта за што поголем број на дечиња ги видат можностите и вредностите на Реал Мадрид како еден од најголемите клубови во светот. Благодарност до Реал Мадрид Кампус Експириенс, господин Златко, за укажаната можност и се надевам дека заедно со останатите два клуба нема да го изневериме неговиот ангажман, што ни доверба, што ни возможи еве во Македонија да го донесеме Реал Мадрид тренинг сесија една за најмалите деца. Ресурсниот центар на родители за деца со посебни потреби е исклучително благодарен и фасциниран од можноста која што представува не само инклузија во спортот, него инклузија во апсолутна инклузија во општеството, бидејќи ова не само што ќе направи исклучително среќни и задоволни одредени селектирани дечиња со од нашата група во спортските активности на овако високо ниво, тука едноставно ова представува двигател, мотив и импулс и за останатите вакви или слични активности да прикажат и да докажат дека апсолутната инклузија е реалност, е можност и е она што е потребна во сообщество. Јуте Кредит е пријател на организаторот на кампот на Реал Мадрид од почетокот на годината. Веќе имавме успешна соработка, спознарирајќи еден цел тим на дечиња кои учествуваа во кампот Експириенс, кој се одржа на почетокот на јануари.
Јуте Кредит како обществено одговорна компанија ги поддржува вакви проекти од јавен интерес како што се спорт, образование и здрава животна средина. Остануваме да бидеме партнер во текот на целата 2019 година во организација на останатите кампови. Овој пат со поповолни, овој пат во насока на помош на родителите, доколку имаат потреба за плакање на котизацијата за учество на кампот, како не би имале никаква пречка да овие деца да учествуваат на кампот. Согласно новиот закон за заштита на потрошувачи при потрошувачки кредити, Јуте Кредит ги прилагоди своите услови, кои се доста поволни, и во таа насока нудиме можност за плаќање на котизацијата на до 10 месечни рати со 7% каматна стапка до 30.000 денари или 20.000 денари со 0% каматна стапка доколку се вратат за 1 месец. Сакам да ви подарам по еден дрес од Реал Мадрид фондација, наменет за кампите